Почитувани, изборните лаги на ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Борче Јовчевски една по една почнаа да излегуваат на виделина. Владеачкото мнозинство во Општинскиот совет се реши на денешната седница да донесе неколку одлуки, чие усвојување ќе претставува дополнително оптоварување на семејниот буџет на граѓаните на Прилеп. Во Прилеп поскапува паркингот. Така, наместо изградба на ветените катни гаражи, Јовчевски и ВМРО-ДПМНЕ носат одлука за драстично зголемување на цената за паркирање на моторните возила. Се зголемува цената и на комуналните такси, надоместоците за поставување урбана опрема, за фирмарина. Сето тоа на свој грб ќе го почувствуваат сопствениците на угостителските објекти од нашиот град, малостопанствениците, а индиректно и сите граѓани на општина Прилеп. Наместо подобрување на условите за живеење во Домот за стари лица „Киро Крстески Платник“, со одлука на ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Јовчевски поскапуваат цените на услугите за корисниците во прилепскиот дом за стари лица. Големо разочарување претставува и неисполнетото ветување на Јовчевски за субвенционирање на дел од трошоците на граѓаните за набавка на клима уреди, кое што исто како и ветувањето за намалувањето на сметките за вода се покажа како обична изборна лага. Почитувани, со ваква локална власт и градоначалник кој работи против интересите на своите сограѓани, на прилепчани не им се пишува добро. Благодарам.